Па јас не знам многу, посакувам се зборуваат многу имиња. Се зборуваат имиња на така луѓе препознатливи во Маровската провиненција и сите тие на некој начин се можни кандидати. Кој ќе биде од нив кој одлучи централата на ВМРО-ДПМНЕ? Дали може ВМРО-ДПМНЕ во демократијата? Се е можно, значи изборите дават можност на секого. Меѓутоа ние како политичка партија постојано ги следиме политичките движења преко политичките анализи, преко анкети, испитување на јавното мислење. Во моментот тие се на наша страна. Сметам граѓаните се позитивни и ќе го прават тоа, мислам, и на идниот изборен процес. Ќе го дадат гласот данас. Ако се случи такво изненадување, тоа ништо не е необичаено. Меѓутоа ќе направим се во изминатите 6-7 месеци да уште повеќе ги затврдам позициите на Социјалдемократскиот сојуз и моите лични позиции, да направиме убедлива, уште поубедлива победа од 2009 година.